2016 година за општина Могила беше доста успешна, исполнета со многубројни активности во сите сфери на живеење. Поточно, беа реализирани голем број на проекти во сите населени места, кои имаат за цел подобрување на условите на живот за граѓаните. Главен акцент беше ставен на патната инфраструктура, особено на патиштата кои беа уништени од поплавите во 2015 година. Градежни работи, инфраструктура, подобрување на санација на улиците во населените места, значи, се случија во 15 населени места и тоа е забележително, значи, од сите граѓани да видат дека некој се грижи за нив. Во делот на инфраструктурата, значи, ова беше помош од Европска Унија, со помош од Светска банка, значи, реализиравме проекти подобрување на квалитетот на живот на граѓаните во општината, исто санација, реконструкција на улици. Дел завршивме во 2016 декември месец, дел останаа, значи, и веќе деновиве се отпочна со да се реализира тој проект, значи, на улицата Широка, на влезот во Могила, каде што ќе биде една, би рекол, една булеварска улица, булеварски влез, каде што од двете страни ќе има тротоари. Исто така, на територијата на општина Могила преку Агенцијата за финансиска поддршка, изминатата година започна и постапката за изработка на урбанистички планови за сите населени места, што е уште еден чекор оваа општина од рурална да прерасне во урбана. Во моментот ги работиме првите четири, кои што се при крај, до почетокот на март ќе ги имаме првите четири урбанистички план, до крајот на септември ќе ги направиме за сите населени места, ќе имаме урбанистички планови и тоа ќе биде една подлога, еден темел за општината. Би рекол, тоа требаше многу порано да го има, но знаете, урбанизацијата е скапа работа, тешка работа, мачна работа и со поддршка преку Агенцијата за финансиска поддршка го добивме тој проект. Добивме уште поврзување на неколку села во општината, тоа се потекот од Добрушево за Мусинци и потекот од регионалниот пат Р35 кон селото Свето Тодори, кој што направивме едни прекрасни влезни широки улици, каде што движењето на граѓаните од тие населени места кои што се подалечени од централното подрачје на Могила, добија поквалитетен и побрз, подинамичен, би рекол, живот и побрз транспорт на граѓаните да се движат кон општината и надвор од неа. Изминатата 2016 година во општина Могила се изврши дополнително уредување на речното корито на реката Шемница со финансиски средства од Бирото за регионален развој, а исто така преку Агенцијата за финансиска поддршка беше реализиран и проектот за поврзување на два значајни културни комплекси, манастирите во Лознани и Беранци, кои претставуваат излетничко место за сите граѓани на Република Македонија.